11 nevladini organizaciji posebno predložija po jedan zakon koji treba da se izmeni. Predloženite zakone koji treba da se izmena se za čovekovite prava i slobodi, kako što se zaštita na lični podatoci, sankcioniranje na govor na omraza, upotreba na marihuana za medicinski cilj i drugi. Elena Nakova od Sloboden Software predloži izmena na zakonot za zaštita na lični podatoci, бидејќи според неа со објавувањето на избирачкиот список постојат сомнение дека податоците на граѓаните може да се злоупотребат. Можеше само со неколку куцувања буквално за неколку часа да добиете копија од целиот избирачки список. Потоа го сменија тоа од ДИК и можеше да се пребарува на следниот начин: укуцувате матичен број, ви дава име и презиме, куцате име и презиме, ви дава адреса и на таа адреса буквално ги добивате сите луѓе кои што живеат на сите луѓе кои што се заведени на таа адреса. Тоа е класично кршење на правата на граѓаните. Од невладината организација Цивил побара да се измени законот за санкционирање на говорот на омраза, посебно во медиумите. Марија Теговска од оваа организација рече дека треба подобро да се среди начинот на санкционирање и да се спречат емисиите кои потикнуваат омраза. Медиумите да го регулираат тоа, односно ќе постои санкција која што ќе ја налага законот за аудиовизуелни услуги. Мислам дека тоа индиректно ќе влијае врз тоа и самите гости да внимаваат на својот речник на еден начин во емисиите. Со предложената иницијатива за измени, невладината организација ХОПС бара да се измени законот за употреба на марихуана за медицински цели. Според организацијата има пациенти кои поради здравствени причини треба да го користат ова растение, но поради тоа што не е средено со закон, тие за голема сума на пари го купуваат на црниот пазар. Иницијативата за законски измени е поддржана од Европската унија, а сите иницијативи за измени на законите ќе бидат доставени до собранието.